Почитувани, продолжуваат злоупотребите на СДСМ во оваа изборна кампања за избор за председател 2019 година. Продолжуваат злоупотребите и на функциите и на државните ресурси. Стево Пендаровски за тоа секако нема ни еден збор. Почитувани, СДСМ ги злоупотребува позициите на државата како министри и како градоначалници кои што се појавуваат на средби со граѓани среде изборна кампања, среде председателските избори 2019 во насока на поддршка на нивниот кандидат Стево Пендаровски. Ова е класична злоупотреба на државните ресурси. Почитувани, на средба со граѓани од улиците 150, 151 и 152 во Куманово, Максим Димитриевски и Оливер Спасовски настапуваат како градоначалник и како министер за внатрешни работи, така се и најавени во име на тие функции и настапуваат на средбите со граѓаните. На видеото објавено на македонските медиуми, но и на интернет, се слуша како Димитриевски и Спасовски ветуваат правење на улици, асфалтирање на улицата 150, како и градинки и останата инфраструктура, атмосферска канализација, и дека сега сето тоа ќе се стави во програмата за следната година. Среде кампања Димитриевски ветува асфалтирање за до година. Ке ве молам да го погледнеме видеото. Ово е прв збор што ја ga давам овдека и ја тој ќе ги испочитую за тој што знам дека ми иде период добар ако ги изберемо Стево да имам поддршку од владу финансиску за да може да работи. Ако се врати ВМРО на власт, ја ќе дојдам овдека и ќе ви кажу, другари, извините, ја не може да го направам целу улицу зашто немам пари. Почитувани, ова е недозволиво. Градоначалник и министер пред граѓани ветуваат проекти и улици и канализации за да се гласа за нивниот кандидат. Ова е спротивно на законот, спротивно на изборниот закон, спротивно на антикорупцијскиот закон, спротивно на етиката политичка, спротивно на позитивните европски практики. За ова ќе биде поднесена уште една нова пријава до антикорупцијската комисија, за која повторно денови имавме поднесено 7 нови поднесоци за злоупотреби и на медиумите, и на градежни активности, и на државни ресурси, и на јавни предпријатија. И јасно е, почитувани, зошто ова го прават. СДСМ соочени со поразот на 5 мај, немаат друга опција, освен да продолжат со притисоци, со лаги, советувања и со подкупи, да го ублажат поразот. Правото и правдата е на дофат, правдата и правото ќе победат во Република Македонија. Ви благодарам.